je prvo dojdo pri ovde na otvaranje štapi, ne bi sakal se mnogo politički govori da pravime. Planirame se kako partija da napravime samo jedan miting, a to je miting to napravime v Lapuništa. Mi se odberime svi naši ljudi ovde na kraju. I na toj miting pred kraj na kampanjata će ga kažeme i site naši celi i našata programa. Така да имаме време во 20-тина дена свето да го припремиме и навистина да излеземе со една програма и со проблемите на нашите села, особено во селата. И Алија кажа, може да рачунате и дека е носител. Значи ние во петата изборна единица имаме среќа се што се приклучи и Дебар, дел од Дебар, селата Дебарски и цела Жупа. Така да шанците за уште повеќе гласови не се запомнат. Затоа и Фадрија е трета на листа, кој што и тие спаѓаат во петата изборна единица. Каже и Алија, ние, у ствари вие Лапуништа не знаете колка вас сила имате. Само што другите ја користат, тука е лошото. 3700 гласови да му дадеш некому и да не ти направи ништо, да дојдеш од Девотупки, вие секогаш можеме да имаме градоначалник наш од овде. Тоа е големата сила. Ама само да сме здружени. Како сега што му се даде на селе гласовите, треба да му се дадат и на Алија. Е тога ќе видите дека силата е голема. А не, гледате што прави другите партии. Поставаат по струга Мерко. Што направи Мерко, беше градоначалник 8 години? Направи нешто за Лапуништа, колку гласови добиваш? Што направи за Оптиси? Пред да замине тој градоначалник, направи да се отепа, да се опериме меѓу нас таму, со полиција, со све, даде дозвола пред да замине, за да се гради црква во Стрецело, таму. И сега, ние му веруваме пак на тие луѓе. Нема повеќе верба. Ние пробавме. Ево, знаете, и за пред една година седнавме со Дуј. Рековме, да нема карање бе и нашите луѓе, ево ќе направиме коалиција. Направивме локална коалиција. На крај не се покажа таа коалиција како што треба. Зошто не се покажа? Ние се извадивме гласовите наши. Тие албанските села изгубија. Значи, ние пак, и ако бевме во таква коалиција, максимумот го дадовте. И бевме договорени. Јас и на средбите кажувам, дека, со Дуј, без разлика, како ќе бидат резултатите, после одма изборите, ние да влеземе со три пратеници во пратеничката група со Дуј и да влеземе директно во власт, преко нив. И да направиме стотина вработување и некои раководни места. Кога заврши првиот круг, еден од високите шелници нивни, дојде и ми рече, не ви треба партија, бе, фузирајте се со нас и не ви треба. Значи, не може така да биде, ако едно се договорил на друга страна, одма после првиот круг, треба да ние да ја згасниме партијата, па пак да не владеат било кој. И на крај дојда тука неколку деца, им дадува место преку нас да одат тие решенија за работа, пошто така бевме договорени, на неколку деца им дадува вработување тука директно преку Дуј. Така го прави и ВМРО истото сега мисли дека ќе помине. Така го прави ДПА. Значи, видете дека сите други се мајтапат за нас. Време е еднош за секогаш да се дружиме. И ако покажеме големи резултати, а ќе бидеме власт на сигурно. Затоа и не сакавме сега да одиме во никаква коалиција. Имавме ние понуди од партиите за коалиција. Но рековне, ќе се одиме сами, ќе извадиме. Барем 20 пратеници можеме да извадиме, ако дадеме гласови. А со 20 пратеници, па и еден да е, ќе бидеме во власт сигурно, со било кого. Значи немаме пречка дали ќе победи СДСМ или ќе победи ВМРО. Не ни интересират кој ќе победи. Нас ќе не барат. Ние ќе им требаме власта. И само преку нас може да се направат некои проекти што се битни за основни проекти за селово. Кога поврго доаѓа, што така викат, што памтиме во овие 30 години само три бандери се направени, ништо повеќе. Во Лапуништа, со 10.000 жители. Погледам премиерот сега, кој ми е првиот митинг и програмата, ја кажуваме 2046 проекти имат. Кај се проектите за овие села? Од тие проекти не гледам за овде дека имат проекти, дека вработувања се предвидени. Значи проектите се прават пак настарно. Рече дека во струга на митингот дека без разлика дали ќе има гласови од овие луѓе, не наречи македонци, муслимани, торбеши, албанци, турци, не е проблем. Ние сите знаеме кои си сме и што си сме, меѓу нас имат разлик. Али знаеме дека сме еден сој сите, без разлика како сме, се пишеме и се декларираме. Исти сме, немој да биде различен. И речи, без да имат ниједен глас, јас ќе направам проекти и вработување таму. Ево сега нема да има ниједен глас и да видиме дали ќе направим.
Нема да добие гласови од овде. Не сме овде ние во Струшкиот регион, како, извинете вие, таму од Реканскиот регион, кој што може да се купат за ВМРО со две-три вработувања и со три шумари. Нашиот понос не дозволува поќе никој, не треба да дозволи нашиот понос никој повеќе да се игра со нас. Доста беше, јас мислев ово, реален ќе бидам. Летоска ми дојде и мене преку глава, со 1000 проблеми. Некому го руше, ако муслиман мене. Бранко Црвенковски да градеше, немаше да руше, тама мене ме руше. Значи, имаме разлика голема. И тоа треба се спречи. Значи, ако сме единствени, тоа кажа само, ето, ради реда. Ако сме единствени, ако Лабуништа, Октиси, Подгорци, Боревец, овие четири села, сме единствени со една цел. Секогаш имаме градоначалник ние. Не може да има градоначалник други, ако не сме ние. И ние му ги извадивме на ДП градоначалника, никој други. А зошто да не користи сега некој дали ќе направи патче тука или било што? Ко можеме стално да ги оценуваме и да кажеме да Лабуништа не смора да биде градоначалник. Нели, општината е зема, ама да биде сега пак да ја вратиме цела Струга. И на митинзите побара го кажеме, фома, ова е реалност. Ако се дружиме сега, и Октиси, Подгорци, Боровец, ги собериме сите гласови што треба, како што ги имаш сега села, и на овие избори да докажеме дека ние сме вредни, ќе не бара за локалните избори, сите ќе не молат. За да имат градоначалник, ќе бират од Лабуништа градоначалник. Е, тоа е единство кој имаме само. А не, ќе дојде за пет вработувања за ништо, ајде се да не растурат. Целта е само да не растурат. Како што беше од Дуј, така и од Домор и од другите партии големи, ние им сметаме ни. Зошто немаше пред 8 години, 8 години е во власта? Колку вработување е во партиите, колку имаше предходно вработување и колку доаѓа овде партиите? Колку Дуј трчаше или ДП или Преден за поварку да вработува овде? Колку имаше, дали имаше пратеник, дали имаше некој директор или министер или заменик министер? Откако се појави пе и тогаш почне да реде, видава дека имат конкуренција. Значи ние и со тоа сме направиле пак, сме и потикнале за да мора да вработува. И тоа треба заслуга на ПЕИ, што Дуј вработувала. Немаше ни еден да вработи, ако не беше ПЕИ како конкуренција. Сега не треба чекаме други да не вработат и да правиме. Сега требите единствено, сите што си, тие што биде шанови на Дуј, на ДП, на ПЕИ, на сите, ако се дружиме со единствена цел, ја мислам дека партиите и политиката не се води за фија да биде пратеник. Не се води само алија да биде пратеник. Треба ние да работиме за народот. Ако не го правиме тоа за вас, онда не треба ни да бидам јас тука. Ја почнав и сега ќе продолжам. Летоска ми дојде преку глава, реков, не можам повеќе да се бавам со политика. Но гледајќи дека све ќе почне да се растура све и пак да не владаат сите како и пред 8-9 години, не можам да дозволам тоа. И затоа и прифатив пак да бидам тука и да дадам, немам лични интереси. Вервете, нити сакам да бидам пратеник. Имам многу други обврски. Но ќе бидам заедно со Алија, со единствена цел, само да помогнеме на овие места. Конечно да кажеме дека овие луѓе од нашиот обсој, да како сакаш да ги нарешеш, вредат и не се за поигрување, за подкусување. Ама ако сме единствени. Патот ни е отворен. Ево, сега во овие избори, на вистина, немаме никакви пречки. Зарем треба на Мерко да му дадеме, зарем, ево, Лабуништа немаш никого, ДПА нема никого, Дуј нема никого на листа, е само што, само да заокружуваме гласови за нас. Видете нашата листа? 20 се сите наши луѓе. Нема други, само наши се. И сега треба да мислиме дали треба да се заокружи Италија и ФИА. Па кого треба да го заокружиш? Мусаджа, Фери или, не знам, од Вамора, не знам никој носител од таде? Алија живее тука со вас. Тој ќе мора да се бори за проблемите. И каже и Алија. Па ние стално сме давали амандмани за секој буџет што идат. И тие амандмани не ги прифаќа нашите од овде. Од другите уствари, не се наши. Од другите не прифаќа амандмани. А за цел на Лабуништа, или за Октис, или за кога кој се. И тој вика заменик министр, вика не се прифаќа амандмани. Тој мора да слуша друга политика, не дека не сека, може би сака човекот. Ама овде политиката самите ја правиме. Ние не треба никого да слушаме. Ние немаме дозвола некој што ни нареди. Ние сме тие што наредиме. Е тука е разликата меѓу нас. И затоа ја ќе ве повикам сите овој пат да направиме во Лабуништа пресвар голем. Не само ред тоа дека ние ќе бидеме во власта сигурно. Ќе влеземе со било кој да победи. Него ова треба да направиме ради наредните локални избори. Наредните локални избори ќе се битни ние како партија кој овде освоиме како максимум гласови во Лабуништа.
Царемолац, било кој да биде, дали ВМРО, дали Дури, било кој да биде, или ДПР, за нас да биде градоначалник сега. Поќе нема да му даваме да биде од Ливада или од било каде градоначалник. Мора да го поништавеш на нареден градоначалник, немој други да биде. Ние ги правиме бројките, ние имаме 7-8 милијади гласови наши овде, што одлучуваат дали таму или таму. И сега уште некој треба да не игра. Доста е. Доста не поигрува. Сега дајте максимум на овие избори да дадиме придонес, да им докажеме на овие што беа наши опоненти, треба да бидат наши, со нас. Нека се избират тие и албанци, и турци, и торбеши, што сака нека бидат. Тоа е нивни проблем. Овде се работи за лабуништа, за оптиси, за селава. Овде се работи дека треба да сме единствени и то треба да биде. А не, јас сум ова или тоа е она. Ако покажеме такво единство, да ги повикаме и другите, и верувате дека ќе не ценат дом повеќе. Вака на нас не викат, вртушки се торбешите те ваму те таму. Така не викат сите. Да не дозволиме да се продаде викат повеќе така. Тоа е целта. Дајте единство и со тој да ни им докажеме на сите други овде во ова држава, дека ние вредиме и да трчат тие по нас, а не ние по нив. Уверен сум дека ќе имаме добар резултат. И во Лабуниште и во сите места. Беа ево и Оптиси бевне. Буквално ми изгледа ево сега дека сме уште многу појаки него 2006-та кога почнавме. И ова ќе покажи дека ние вредиме. И ќе не ценат и тоа ќе трчат. А во власта и во парламентот дека ќе имате представници наши 100% сум уверен дека ќе имаме. И ќе направиме и проекти и све што треба. Не само советување. Но сега мислите дека некој ќе добие 62-3 претеници или некој 25. Нема шанси. Сите анализи и анкети покажуваат инаку. Дека многу малка ќе биде разликата измеѓу ДУИ, меѓу ВМРО и СДСМ. Многу малка ќе биде разликата измеѓу ДУИ и ДПА. Секој пратеник ќе е битен за формирање влада. А тука ние треба да го искористиме нашето. Не како во 2006-та или 2008-та која беше 80 пратеници, па не можеме да притиснеме политички. Сега ќе им требаме и ќе притиснеме. Не само да ни дадат едно вработување две, него ќе бараме да ни направат овде по селава оно што следува. Основните работи што им следува на наше луѓе. А не да немаме да се мислиме сега за вода одавде води имат колку сакат или да се мислиме за канализација. Значи, само единствени ќе ги постигнеме нашите цели и убеден сум дека овој пат со сите наши што биле опоненти треба да седниме и да поразговараме дека ова не е више политика. Ова е работа за Лабуниште. Нема више политика овде. Овде да докажеме, да направиме нешто добро за нашите села. Работајте, ова е штабот, работајте, ние ќе бидеме тука неколку пати, не само вечерва, ќе имаме можност да разговараме за сите проблеми и убеден сум дека ќе имаме многу големи резултати. Шалам.